Нема стручни квалификувани кадри на Истокот. Големи компании кои вработуваат и над 1000 луѓе, со месеци бараат стручни кадри од типот на инженери и технолози. Работници кои во овој регион ги има сѐ помалку, а голем дел од завршените веќе работат во странство. Квалификувани работници недостигаат во компанијата Мак Прогрес во Виница, која работи со производство на кондиторски производи кои ги извезува во десетици земји во светот. Се случува дека има недостаток на вработени, посебно на квалификувани од неколку струки, како што се високо квалификувани кадри од машинска, електро и технолошка струка. Слична ситуацијата е и во големата фабрика за акумулатори Табмак во Пробиштип. Најчесто таму недостигаат инженери. За некои специфични профили. За некои специфични профили имаме тешкотии да ги најдеме. Најчесто тоа се однесува на инженери и специјалисти за ваков тип на производство. Генерално, наоѓаме кадар и засега сите тие клучни места се пополнети. Sada imamo popunjene sve ključne pozicije. Но освен за квалификуван кадар, одредени компании имаат проблеми со наоѓање на општи работници, па местата ги пополнуваат кој како знае. Постои недостаток и на општи работници и ние го пополнуваме со вработување на луѓе од селата и од соседните општини. Иначе Виница важи за град кај што има одамна недостаток на слободна работна сила, односно нема невработени. Ваквиот проблем во иднина најверојатно ќе биде уште поизразен, зашто младите и понатаму покажуваат помал интерес за стручните училишта. Општините и државата се обидуваат интересот да го сменат со одредено стипендирање, но досега тоа не даде речиси никакви резултати.